четврток, 22 август, кратки вести во 12 часот. Иако нашата основна мисија и обука не е за справување со пожари, не можевме да останеме рамнодушни гледајќи како огнената стихија го проголтува највредниот дел од планината која ја чувствуваме како свој втор дом, порача од планинската спасителна служба при Црвен крст Охрид, кој има активна улога во гаснењето на пожарите периодов на планината Галичица. Знаејќи дека не поседуваме соодветна обука за гаснење шумски пожари, но располагаме со физичка подготвеност, соодветна опрема за безбеден престој и движење на планина, како и со специјализирани возила за транспорт на луѓе и опрема поблиску до опожарените локации. Уште при првата информација за појава на пожарот, целокупниот наш капацитет го ставивме на располагање на Националниот парк Галичица, потенцираат од службата. Оттаму се заблагодарие на сите кои на некој начин помогнаа во справување со огнената стихија. Со традиционалното садење дрво и поетско читање во паркот на поезијата во чест на добитникот на Златниот венец за 2024 година, истакнатиот француски поет и драматург Жан-Пиер Симеон, денеска во Струга почнува 63-тото издание на Струшките вечери на поезијата. Официјалното отворање е вечер со палење на фестивалскиот оган и читање на Константиновата тага за југ во Домот на поезијата, а ке продолжи со меѓународното поетско читање Меридијани. Годинашното мото е Допир на убавината. Предвидени се меѓународни поетски читања, како и поетско читање на поетите од потесниот избор за наградата Браќа Миладиновци. Фестивалот завршува во недела со манифестацијата Мостови, со поетски читање и врачување на највисоките признанија, наградите Златен венец, Мостови на Струга, Браќа Миладиновци и Млада Струга. Од денес до недела во Охрид по 13 пат ќе се одржи интернационалниот Fair Play Куп. На спортско-рекреативниот центар Билјанин извори ќе продефилираат околу 120 фудбалски екипи од 8 држави. Ова е најмасовниот спортски настан, дел од него ќе бидат над 2000 учесници. Финалните надпревари се закажани за недела 25 август, а доделувањето на наградите ќе биде од 18 часот, велат за Супер радио организаторите клубот Fair Play. Денешните надпревари започнуваат од 15 часот. Времето денес сончево со умерена облачност, дува слаб до умерен северен ветер. УВ индексот ќе биде 7, максималната температура во Охрид до 30 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасик. Технички реализатор Реджеп Селман.